su mesec i polovina prolongiranje od 20 godini redovniji datum na održavanje, ovoj vikend prilepke bide domakin na poznatiot festival na pivoto iz Karata, popularniot Pivo Fest. На добро познатата локација во центарот од градот, денеска веќе се поставуваат штандовите, како и бината, на која во трите фестивалски вечери ќе настапат 15-тина познати музички имиња, домашни и гости. Започнуваме утре вечер со, навистина, супер музичка програма. И локацијата е добро позната, ќе биде на старото добро место, околу 3000 метри квадратни од площадот Александрија, каде што ќе бидат поставени, како информација од организаторот, околу десетина штандови, на кои што ќе има и различни видови пиво и скара. Годинава, за прв пат организатор на фестивалот е Event Group од Скопје. За Општина Прилепа, која настанот го поддржува со 1 милион денари од програмата за култура, престојниот фестивал ќе биде дополнителна и многу важна финансиска инјекција за целата општина. Ветуваат успешно фестивалско издание, согласно очекувањата и на посетителите, но и на учесниците, музичарите, пиварниците, угостителите, како и воопшто на чаршијата, како во поглед на безбедноста, така и на хигиената, паркирањето и сместувањето. Институциите кои што се директно вклучени со вакви видови на манифестација се сите координирани, имавме заеднички состанок, така да навистина буквално се е подготвено за започнување на оваа манифестација. Утре вечер фестивалот ќе го отворат музичките ѕвезди Ламбела Баковски, Миле Кузмановски и гостите од Србија Тропико Бенд и Тиана М.